Дојава за бомба денес во Основниот суд Охрид. По извршените проверки констатирано е дека истата е лажна и вработените се вратени на работните места. Градоначалникот Пецаков со поддршка на кампањата „Ги запознаваме ретките болести“ нагласи дека потребна е заедничка соработка, конкретни мерки и гласно зборување за надминување на предизвиците. Одбележена 115 годишнината од смртта на охридскиот гемиџија Марко Бошњаков. Изгорена е голема површина на трска во вчерашниот пожар во Дебело Поле, а сторителите мора да се санкционираат, велат од Територијалната противпожарна единица Охрид. Времето утре претежно облачно со температура до 12 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.